Во рамките на предвидените активности при реализација на проектите Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани и моето гласачко право, во Битола престојуваат членови на Центарот за слобода цивил. Тие се сретнаа со представници на политичките партии, невладиниот сектор и граѓани од Битола и регионот. Со дел од координативното тело на цивилот Битола во рамките на проектот Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани се разговараше за активирање и вклучување на битолчанки и битолчани во спроведување на слободни, фер и демократски избори. На таа средба се разгледуваат две, во главном две теми. Едната тема е сите реферираат за тоа со какви ставови си ги искажуваат своите ставови, со какви информации располагаат и се разбира препораки за процесот во кој се наоѓаме во овој момент. Бидејќи ова е еден долг процес кој треба да резултира со слободни избори, се разбира дека и политичкиот процес има суштинска врска со тие избори кои треба да се одржат и заради тоа политичкиот процес е неодминлива тема и е составен дел од се што правиме ние во овој период. Затоа би сакале да се развие известна дискусија меѓу учесниците, се надеваме дека тоа ќе се случи. Во вториот дел се разбира ние излегуваме со наши ставови, со наши сознанија за останатиот дел од републиката. Поточно ги споделуваме нашите информации, истражувањата што ги правиме, ги пренесуваме на присутните. Анализите на цивил за изминатите избори во 2013-та и 2014-та година не ја дале вистинската изборна слика и оттаму сметаат дека следните избори во април мора да бидат слободни во однос на просперитетната македонска иднина. Сметаме дека изборите во 2013-та и 2014-та година не донесоа вистински резултат, не одсликуваа вистински волјата на граѓанките и граѓаните, туку и беа во сериозна мерка под притисок, под неверојатен притисок на центрите на моќ во земјата, пред се политичките центри на моќ, кои од граѓанките и граѓаните го изнудија гласот, а не ги оставија, не им овозможија услови тие слободно, без притисок, без страв за тоа како ќе реперкуира нивниот глас да гласаат на гласачките места. Во рамките на проектот Граѓански објектив на 7 и 8 ноември во Битола Цивил ќе одржи дводневен семинар под слоганот «Учете од најдобрите». Предавачи од областта на човековите права, експерти, предавачи од областта на медиумите, на фотографијата, на видеото, на видеоактивизмот, на камерата и новинари со искуство, два дена ќе се обидат да влијаат врз јакнењето на свеста на македонските граѓанки и граѓани за вистинската моќ на слободната волја и на слободното изразување на волјата на слободни избори со овој проект со кој ги повикуваме преку фотографија, преку новински текст, преку видео прилог, да го забележат сето она што ги обкружува, а што се однесува на сите видови прекршувања човекови права, нормално во овој момент на перманентна кампања која живееме, пред се на изборните права. Преку проектот Биди граѓански новинар, од цивил велат дека сакаат, меѓу другото, да се подигне нивото на професионалното новинарство, со поголема вклученост на обичните луѓе кои се против било која форма на кршење на човековите права. Најдобрите фотографии и видеоматеријали ќе бидат наградени и јавно објавени и емитувани.